Свети маченици Кир и Јован. Овие свети маченици се празнуваат и на 31 јануари. По таа дата е опишано нивното житие и страдањето. А на 28 јуни се празнува преносот на нивните мошти од Канапос во Манутин и многобројните чуда што се случиле од нивните мошти. Светиот Кирил, патриархот Александриски, усрдно му се молел на Бога да го уништи идолското нечестие во местото Манутин, каде што имало идолски храм и каде што владеела демонска сила. Тогаш на патриархот му се јавил ангел Божји и му рекол дека Манутин ќе биде исчистен од нечестието, ако тој ги пренесе на тоа место моштите од светите Кири и Јован. Патриархот тоа веднаш и го направил, ги пренесол честните мошти на мачениците во Манутин и таму изградил црква во нивното име. Од моштите новие маченици од туберкулоза се исцелил Амони, синот на Александрискиот градоначелник Јулијан. Некој Теодор се исцелил од слепило. Исидор од Мајум се исцелил од гниење на црниот дроб. Жената Теодора од затруеност, некој Евгений од водена болест, како и многу други од разни болести и маки. Сето ова се случило во 412-та година. Преподобен Павле лекар, родум е коринтијанин. По завршеното образование се повлекол во манастир и станал инок. Голема борба имал со нечистиот дух на блудот. Па кога со крсната сила го изгонил од себе, духот му направил пакост на тој начин што наговорил една развратна жена да каже дека родила дете со Павле. Тогаш еретиците го извлекле од манастирот, му го дале детето во рацете и го терале по градот за луѓето да го плукаат. А детето имало само неколку дена. Свети Павле прилежно му се помолил на Бога и му рекол на народот: «Еве детето, само нека каже кој му е татко». И детето ја пружило раката од пелените, покажало на еден ковач и рекло: «Ова е мојот татко, а не Павле монахот». Противниците на Павле се посрамиле, а на Павле Бог му дал голема целебна моќ, така што кога ставал раце на болните, тие оздравувале. Во староста мирно се упокоил, угодувајќи му на Бога со својот живот на земјата. Живеел во 7 век. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум. Крштение за простување на гревовите. Го чекам воскресението на мртвите и животот во идниот век. Амин.